долгот кој изнесува, еве, ќе ви го покажам долгот, кој беше во еден минимален износ од 2097 денари, 2097, а истиот со камата на камата што требаше јас да го платам, јас да го платиме, изнесуваше труду по повеќе. Веднаш барам клауза за укинување на извршноста, се обратив до судот. Меѓутим, верувајте, платив 700 динар, можда тоа е, не 700, пардон, него 970, мислеќе, да, 960 динари. Меѓутим, предметот не може да го најдат во судот. И мене до ден денеска не ми е одговорено, али затоа ревностно е извршена со блокирање на сметката на платата. Од страна на Чукич Марков.